За неполни 10 дена жителите од улицата Вардарска во Штип ќе добијат нова водоводна и канализациона мрежа. Јавното предпријатие ИСАР интензивно работи и на подготовките за асфалтирање на истата. Граѓаните презадоволни, во иднина ќе заштедат на резервни делови за автомобилите од ударните дупки. Значи досега имаме сменето 200 метри водовод и 200 метри канализација на вториот дел од Вардарска. Претходно знаете дека долниот дел е веќе комплетно среден и улицата асфалтирана. Значи ние до 1 јули ќе завршиме комплетно со промената и со приклучоците на куќите со водоводот и канализацијата и некаде после 1 јули, овде до 5 јули, ова улица градоначалникот на општина Штип ќе асфалтира. И сите куќи по текот на ископот се уклучени во новата канализација. А што се одесува до водоводната линија, започнавме со реконструкција од улица Пиринска некаде од број 94. А до сега се изведени 200 метри водовод и сите станари лево и десно од улицата се приклучени на новиот водовод. Останува за изградба уште 46 метра канализација и уште 100 метра водоводна линија. Инвестицијата за оваа улица е заедничка со Општина Штип и јавното предпријатие ИСАР и изнесува околу 3,5 милиони динари.